Советниците на општина Пехчево и градоначалникот Александар Китански на денешната седница на Совет ја отфрлија иницијативата за изградба на дата центар во општината. Одлуката беше едногласна, а се однесуваше на точка од дневниот ред, која беше иницирана од граѓани сопственици на имот во општината. Значи, тоа е почеток, тоа е иницијатива. Значи, треба да разбереме, значи, барање за иницијатива и барање за одобрение за градба. Значи, ние тука немаме барање за одобрение за градба. Тука имаме, значи, таа процедура се тера време, тука имаме земјоделско земјиште, кои подносителите се сопственици на тоа земјоделско земјиште. Тука тек треба да почне постапка за пренамена на тоа земјоделско земјиште во градежно земјиште. Значи, процедурата е голема и има тука релевантни институции дека тие даваа свое мислење. И повеќе нема да должам. Мојот став е тој, точката од дневния ред да се тргне, да се свали и да престане тука и да видат граѓаните дека општина Пехчево и градоначалникот и советниците работат за граѓаните на општина Пехчево. Во врска со изградбата на дата центри во државата, ставот на премиерот Христијан Мицковски е следниот. Како инженер и како човек кој што вештачката интелигенција и податочните центри или дата центрите се лично за мене новата нафта. Лично за мене се новата нафта. Ако ние сега не го препознаеме тој момент и не обезбедиме услови, со што нормално ќе биде заштитена и животната средина, граѓаните и така натаму, тогаш ние не можеме да обезбедиме долгорочен раст на државата и на македонската економија. Вакви проекти, според Мицковски, рушат одредени луѓе. Истите тие се најгласни кога стануваше збор за инвестицијата за антимонот во Луки. Истите тие се кога станува збор за инвестиции во рударството, кога станува збор за, еве, златото и така. Тоа е што го имаме ние. Ние сме држава која што не излегува на море и тоа е она кое што го имаме како држава. Истите тие се против изградба, не знам, и на хидроцентрали и така натаму. Зборувам под услов сите законски прописи да бидат запазени. Тие се истите против и изградба на дата центри или податочни центри. Против изградбата на дата центар во Пехчево на социјалните мрежи во изминатите денови, особено вчера, имаше големи реакции од членови на одредени политички партии кои немаат советници во советот. Изградбата на дата центарот ја претставија како еколошки и потенцијален здравствен проблем за граѓаните.